Отвореност за културата и во ова отворено студио на телевизија Нова. Наша вечерашна тема е како до добра детска ТВ програма. Имаме тројца соговорници вечерва со нас. Добро вечер, добро ни дојдовте. Добро вечер за Снежана Конеска, руска актерка, режисирка или знаете како велат, Снежка е она по која што најмногу ве препознаваат. А вие во едно интервју сте рекла, тогаш бев со слава од која што живеев долго време. Да, со неа. Обично актерите живеат од славата. А славата ни ја донесе серијата Дајте музика. Да. Првиот турнус и вториот турнус, каде што малечката Сара, веројатно ќе ја препознаете овде, на овој плакат, и децата од детската радиодрама, од македонската радиотелевизија, Трајче, уникатниот, и Оливер, и останатите. Супер. Така, и едно второ продолжение има, и каде што се сеќаваат и тие на нашите гостувања низ Македонија. Да, ке зборуваме. Каде што милиција не чуваше кога стасувавме во Гемгелија. Се знам, да. Добро вечер и за Иво Антов. Е, вака поредо след како уделе годините на создавање. Може така, нема да ми забележи Лила, да. Продуцент на серијата Наше мало. Добро вечер, добро ни дојдовте во студиото. Добро, не само продуцент, и автор на неколку, и креатор на дело тоа, и сега ви дојде да се исфалам, ама баш е така. Да. И не само на Наше мало. Предходно имаше едни емисии што се вика исто така Наше мало, иде на еден телевизија и беа на базените, прво во Кабрио, потоа во Плаја Виста, тоа се викаше исто така Наше мало. Супер. А имаше и некои Кралства на игрите и уште многу такви работи. Да. Сега ќе го поздравувате синот или потоа? Не знам која камера ме стика. Тој си знае. Да. Си знае. Добро вечер и за Лила Танджева, продуцент во Охо продукција. Тоа е виновникот или продукцијата виновна за создавањето на, ќе речам, единствената во овој миг најгледана детска телевизиска серија. Добро вечер и до вас, добре ни дојдовте. Добро вечер, Каза. Хвала ти на поканата за пак. Ја можам, мислам дека ќе можам да коригирам, да кажам дека единствената. Единствената. Во моментот. Се слагам. Хвала. Во ред, да. Ето така, ако е темата како до добра детска ТВ програма, тогаш има безброј подтеми оваа тема. Ама ајде, првото прашање е една од подтемите. Со што растат денешниве деца? Како ви се чини вака од перспектива на гледач? Па сега јас веќе како баба, вистинска, гледам што гледа мојот внук. И веројатно приказните и сказните ги доживува слушајки ме, раскажувајки му ги. Меѓутоа, компјутерот е на прво место, секако, и мора да се мисли и на тоа. Новото време носи нови идеи, нови правила, ново време и мора така да се адаптираме. А детска програма, што мислите, што гледат? О, што мислам? Тука е голем проблем во телевизиските куќи пред се, затоа што недостасува пред се редакција за деца, недостасува образовна програма, редакција за образовна програма, она што го имаше македонската радиотелевизија. И оттаму беше логично да има програма едукативна. Било како сакате, дали запознати личности, за еден куп личности имаше, за Павлов, ги пишуваа сценаристи, врвни сценаристи. Така што децата има можност, ем да го учат својот литературен македонски јазик, ем да се подучуваат од разните сказни, приказни, на поуките. Да. Со што растат вашите деца, синот? А, една работа е дома. Значи, ако е општото прашање и... Добро, тргнувајќи од вашите деца, а потоа и за... За возрастни емисијава, така да можам и да се изразувам по... Како? Јако, не само за деца. Че децава растат катастрофа. Навистина ми е непријатно да употребам уште појак збор. Ако нема родители кои што ќе се загрижат и имаат време да се загрижат, бидејќи и денес родителите се... зафатени у таа трка за пари, па редко кој има време толку да им го отстапи на децата. А попат, нели, треба да се има време и за другарите, и за фудбал, и за ова, и за она. А лошо растат нашиве деца. Значи, не им се нуди ништо. А нашиве деца немаат ни Том и Џери, едноставно. А камо ли нешто друго? Мислам, сега правиме муабет за детска продукција, еве една што постои сега, и тука треба сите да се самоубиеме колективно. Затоа што нема... Зборуваме за развој, за образование, за здравство.
буквално оваа емисија може да биде и за образование, и за здравство, пошто каква е... Како е менталното здравје на нашите деца во ова окружување? Така. Нашите деца растат со Никола Груевски, Зоран Заев, успут некоја си Ријана Мијана и едно чудо тотално глупи и ефтини серии. Иво, можете ли на своите деца да им кажете барам што да гледаат или смеете ли да им забраните? Можам да им кажам, едноставно не им го пуштам тоа. Добро. Да, веројатно јас така исто. Ја им пуштам хардкор америчка програма што е многу пополезна од ова што го гледаат. Им пуштам супер музика и си наоѓам некој начин да се изборам со тоа. И им пуштам, нели, светски детски класици. Меѓу кои наши емисии, значи им пуштам и дајте музика. Е тоа сакам да прашам, што од детските програми? Дајте музика, им пуштам и бушавата азбука. Значи сето она што може, фала во на YouTube и на интернет и на оние луѓе што имаат некаква архива па репостирале тоа. Да. Тоа им пуштаме на децава, пошто што има друго? Има децава свои звезди. Би велам, еве, и ден денес прашите некој дете. Ни Томи Джери не им се звезди. Да. Лила, што мислите на ова прашање? На првото па, Жешко. Јас немам свој деца, а ти кажам моите деца што гледат. Но воопшто. Можемо да лично само од своја перспектива да кажам јас со што растев, дека растев со емисиите и програмите кои што ги продуцирале луѓето со кои што сум вечерва овде. И ми е драго што после толку години се наоѓам во еден сегмент кој што веќе во Македонија е во форма на дух. И можам да кажам дека ова што го зборуваат комплетно се согласувам со нив дека нема што и ми е драго што сум дел од таа една барем светла точка. Една звезда. Една звезда. Ќе се надоврзам на твојот муабет, немаат свој херој, имаат е Петко. Се слага, извинувам. Значи, се поклони на почетокот, така? 21 наполнет концерт во рокот 15 дена во новата сала на Македонскиот народен театар докажа дека децава се луди по ликовете на Петко, кој што е феноменално изграден како карактер, по ликовете на Цветко, Комшо, Лина, Тетка Душка и сите останати луѓе кои што го обкружуваат Петко во неговата фамилија. И тие се само едно семејство кое што функционира на територија на цела Македонија. Е, сега можам само да се повикам на една реплика на Бубо Каров во периодот кога згаснува и кога рече ни фали конкуренција. И вам ви фали конкуренција. И нас ни фали конкуренција, да, да се измериме и ние до каде сме. Од една страна, меѓутоа ни фали конкуренција за да разменуваме меѓусебни умови, памет, да разменуваме. Подобра за, нели, подобра квалитет. За да има со што не да се надпреваруваме компетитивен дух, туку да се надпреваруваме кој ќе биде подобар со тоа да оставиме и по-плодна почва за баш тие деца што веќе постојат и моите што треба да дојдат, да има со што да растат. Така, да. Не знам, јас веројатно станувам здодевна кога им раскажувам, нели, и на својата какви керка, добри и на своите, беа тоа? Така, и внуци, и пријателки, и така натаму, дека секоја декада носела одредени емисии, одредени ликови, па ќе го спомнам тука театарчето Мира Лектира од 80-тите години, кое што гостуваше низ цела Македонија и во Салон 1919 беше стационирано и во Луна Паркот даваше представи за деца заедно со се игрите. Па потоа да дојде, нели, и серијата телевизиска Дајте музика, плюс други серии исто на телевизија, големи и мали серијата и така натаму, па студиото на Снешка при градското собрание, каде што децата се вклучувале, и потоа тие детски музички фестивали на кои што сум била сведок некаков, или сум учествувала како водител, или како сценарист, или како режисер, во кои што сме ги ангажирале децата од секаква возраст, и едноставно сите се сме се играле. И затоа јас сум си мирна дека своето детство, дури и младоста, сум ја играла. И кога стапив во театарот за деца и млади, да ги потсетам и нашите колеги актери и режисери и директори, дека театарот за деца и млади започна со Чадиковски во Салон 1919, а потоа во Киноцентар, каде што дадоа отприлика 100 представи на Црвенкапа, на Кускуле први, каде што беше Васил Пујовски, сценарист и текстописец,
потоа беше тоа на Дивиот Запад, со врвни режисери, значи и сценаристи, и драматурзи. Така што 4 години постоеше во новаа територија сегашна каде што е театар за деца. Значи секој имаше свој лик, сите сака или Иванка, или Волкот Чоре, или Дади. Да не ги спомнувам сите, затоа што наистина за имам што какви... како материјал да раскажувам, така, дека со радост не го играле. Какви сме имале ние кога сме растале, така, какви да, се идоли да. Имаат, спомена Иво, какви а, се идоли имаат да не спомнам дека деца, во жал. Универзалната сала да. Скоро 10 години поред се да. Игра специјално подготвени сценаристички представи заедно со Джокси, со многу наши актери, со многу музичари, со да ви кажам дека наистина преполна да. И нам душата, и на публиката, и на децата кои што ги пеа заедно со нас, и песничките, така што денеска се врвни пеачи некои од овие деца, и супер. Дизајнери некои од нив. Иво, како тргна се во однос на наша мала? Се сеќавате? Скроз се сеќавам и... Скроз се сеќавам. Генерално е добро, добро. Прашање. Да, ја однака залуден по медиумите и продукцијата, прво од радио заглај во еден телевизија, од таму од новинар сам си влегов по свој избор во детска редакција, па таму ем водев, ем сценарирав, ем едно време станав и уредник, па после и уредник на забавна, па ама во даден момент како настана наше мало, тоа би можело да биде дури одговор на ова ваше прашање како до добра детска телевизија. Во даден момент во сето она предвојна атмосфера кога имаше големи тензии меѓу етнички се појавува една невладина организација која што веројатно и со своја цел сака и да заврти некој динар тука. Не за друго, сега сите тие имаат добра идеја, ама на крај и тоа кошта идеја. Пари, да. И решаваат да прават детска програма која што ќе има курикулум, значи ќе има една тема која што и беше меѓунационална, меѓуетничка толеранција, тоест разрешување на конфликти и така натаму. Ама го прават многу паметно. Значи, они викна луѓе експерти од Children Television Workshop, тоа се оние CTW, пионерите на детската телевизија во светот, всушност, креаторите на... Сезам и Стрит на улицата Сезам, од која што после и Мапет Шоу е излезено, креаторите на многу работи. Улицата Сезам, иначе не знам дали знаете, има 46-та сезона сега. И е дело на националната телевизија, тоа таму се гледа бесплатно. Плакеат луѓе, тие луѓе доаѓаат овде и не собираат нас едно чудо луѓе. Значи, луѓе кои што работеле детска програма, кои што работат филм, кои што работат телевизија. За среќа таму беше и Горан Стефановски. Беше еден голем семинар на кој што баш се отвараа вакви прашања. Што би правеле? Како би правеле? Каков формат би било тоа? Чи, и сами сте свесни, детска телевизија може да биде и ти си водителка, па седат три деца, па правиме муабет. Така. И па да е добра па е темата, да. Нели? И супер да, и да функционира. Па може да биде играна, па може да биде колажна, па може да биде анимирана и така натаму. Значи, тука во соработка со луѓе кои што на вистина од една страна беа повикани за тоа, а и сакаа да учествуваат во тоа, се роди приказната на наше мало. Колку и да кажаме и да му одам почит баш на Горан Стефановски, кој што е автор и на Бушавата азбука, ама негова беше идејата да имаме деца што живеат во зграда, а зградата зборува. Да зборува, да. Значи, како се прави детска телевизија? Пред се се прави со добра волја. Значи, ако некој сака да направи детска телевизија, ќе направи. Како ја направили оваа телевизија? Сакаме да правиме телевизија. Што ни треба? Ни треба студио, ни треба убава водителка, ни треба светло, камери, лево, десно. Така. И го направиле, и еве сме тука, така, значи направено е. Ако има добра волја, било што може да се направи. И добра идеја, веројатно, треба, така? Со добра волја, нафта у Македонија ќе најдеме. А идеја? А камо ли? Идеја, идејата сама ќе се роди, значи, која е нашата цел, е прашањето. Че една работа е Бушавата азбука, каде што децата ги учиме за
азбуката и некои основни вештини. Друга работа е наше мало, кај што децата се веќе поголеми, па зборуваат за меѓучовечките односи. Трета работа е ако ги учиме музика, четврта работа е ако ги учиме наука, значи, сето тоа има како. Само што жалостно е само да имаш желба за работа или да создадеш проект за деца, а недостасува континуитетот. Зошто го сечеш континуитетот? Па да, мислам. Ако 80-те, 90-те, да. Не знам, 2000-те... Можеле да бидат поплодни многу повеќе од сега. Јас до 2010-та, значи, студиото Снешка продуцираше представи за деца, некогаш пригодно наменети, некогаш од приказни разработени и патуваше низ цела Македонија. Оно што Колозов го правеше, го прават многу наши актери, не само Снешка. Се слагам, значи, значи континуитетот недостасува. Петко. Да. Зошто да се прави прекин? Многу е жално што е единствен Петко. Што е само еден Петко. Сака тим за работа. Сака тим за работа. Супер е, значи, камо ли да имаше некои умни глави или било што како конкуренција, па тие да се надпреврват. Супер беше и Снешка пред малку што ни даде една ретроспектива на 90-ти години. Бар на кратко, затоа што еве ни нареди работи. Што тогаш наамо е направено? Ништо. Ма буквално ништо. Се собираат таму деца од школо. Што секаде го има. Супер е тоа. И затоа му мавтав на син ми, па му мавтам. Супер е, мислам, ке се појават децава, ке поиграат нешто што спремиле и такви емисии треба да има, пошто децава добар мотив им дава на национална телевизија. Да. Ама што правиме со основното образование на децата? Да. Со квалитетот, со медиумот е столб на националната култура во модерниве времиња. И мора да биде осмислено. Ја само ќе направам една паралела. Не велам за вашиот медиум, ама пред се за националниот. Значи, тука, ако некого треба да гагаме, тоа се твоите, Снешка, бивши колеги и комплетата таа куќа. Значи, ај чао, пријатно. Имаме национална телевизија, која што работи за старци, а не за деца. Кого ќе растеме ние? Кое четврто дете ќе сака да остане у земја со ваква телевизија? Целата земја ни е за старци, не само националната телевизија. Знаете што прави паралела ќе направев за продукцијата, да речеме, во Србија? Еве за една телевизија, кога прават еве и цртани филмови за деца, на синхронизација се подготвува и тие предходно прават селекција, не се пуштаат сите филмови. Имаше и од Кина и од Јапонија, едноставно има борд кој што сето тоа го прегледува и кажува ова е опасно, ова е насилничко, ова е такво и такво. Едноставно се селектира и се мисли за тоа колку е едукативно, колку е забавно. Не. Значи мора да има борд. И оно што подготвува... Тоа да си порака или реплика. Така што повели, повели. Не, само околу синхронизацијата, не само за бордот. Значи има две работи. Тоа е дури плюс, другото Дизни не... има борд како ќе ги препеете или преиграте цртани. Да. Не ви проаѓа цртан филм на Дизни, ако Дизни не го одобри, значи да има добри глумци и све. Значи тоа е едниот аспект. Вториот аспект е стварно квалитетот на тоа. Милион пати сум се обидел да влеземе у добра детска синхронизација. Ке што децава ке се запалат на тоа. Со... Не мора да се најдобри актери там. Така. Има актери што знаат... Што имаат сенс некаков. Што имаат сенс за деца. Ништо морам да го прекинам, да кажам, да се пофалам сега. Ајде, добро. Значи, на синхронизација на филмот Штрумфови. Аха. Е студио Кларион со Снешка и екипата актери од Македонски народен театар, Синеплекс на македонски јазик. Од Њу Јорк. Значи продукција, значи, која што го потврди шо... нашето гласо. Тоа е супер. Потврдата, ама одете на телевизија, знаете колку е синхронизација, колку ше и за турска серија. Значи таму доаѓа актерот и чита: "Здраво, здраво. Како сте? Добар сум." Нешто ќе го смени гласот. Бре, онде на другиве телевизии играат глумци, деца се мочаат од смејање. Ја на син ми му пуштам SpongeBob на српски, не на англиски, пошто на српски е фантастичен. Иако не знае српски, ама финтите се одлични. Да. Може ли само куса пауза се посетуваме на наше мало за унија кој што може би го позаборавила? Може. Одиме со реклами, па се враќаме назад. Не претеруваме, малце ми е? Зошто бе? Па, кога некој би те снимил тебе со камера, како јас и ти се ајце. Брзо, слаѓа! Абе, ајде, што чекаш, побрзај!
Да, репортажа за тоа што се случува мало. А, ти си новата девојка. А што се случува? Се случува дека нешто се случува помеѓу тебе и те. А каде он? Кој не е во последно време? Уште снимаш? Епа сними го ова тогаш. И те не знам каде, не сум интересира каде. Не ме интересира таквите како него кои се глупираат наоколу прибавајќи се дека се неви. А се што сакате да ги смеатрумите. Он може слободно да си. Чао. Ели, изгледа е време за шпица, а? Не, дай исключи тоа, не сегам која ме снима. Исключи ја. Ти, кажа нешто лајо? Многу! Не спомна мене? Па, како да ти кажам, не ќе ни да чуја за тебе. Ке сака. Па, не изгледа ше баш најдобро, знаеш. И не беше многу лоша. Слушај, откажи се. Ти си македонец и ромите не ќе да се меша со други, знаеш. Ја мислам дека ти не треба да се откажеш. Што и да направиш, нема да ти успее. Не биди толку сигурен. Љубовна приказна форта. Посетете го сајмот на книгата од 12 до 18 април. Ход и ход, за заеднички да го проектираме вашиот дом. Помагаме при аплицирањето во банка. Ход и ход, за проектот Купи куќа за млади. Нуди градежни парцели за изградба на куќи. Млади, купете куќа. Купете во Ход и ход. Повеќе од 20 години, ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет. Healthy Food, специализирани продавници за здрава и органска храна. Голем асортиман на органска храна и широк спектар на додатоци во исхраната. Безглутенска и веганска храна, органски витамини, без генетски модифицирани организми, како и комплетна нега со сертифицирана француска органска козметика. Специализирани продавници на Зегин за органска и здрава храна. Каматна стапка од само 5,5% и уживајте во нештата што ги сакате. Аплицирајте за Супер S ненаменски потрошувачки кредит и добите до 1.200.000 денари без провизија за одобрување и рок на отплата до 10 години. Шпарка се банка, банка на вашето семејство. Боми 10 логистик, транспорт, шпедиција, царинско складирање. 24/7 локална царина. Царински магазини во Скопје и Куманово. 180 милиони километри искуство. Ефикасно, сигурно и навремено. Боми 10 логистик. Скопје танцов театар. 5 години танцуваме со вас.
Штета што не сакам бидете вклучени за време на рекламите во некоја вака плуткиоша, да. Муабетот продолжува, а еве што покажало последното истражување на агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Над 80% од граѓаните сметаат дека квалитетот на образовната програма не е на задоволително ниво, а 24,7% велат дека има премногу серии на домашните телевизии. 80% зборуваат за неквалитет. Сите. Да. Чекай, неквалитет значи, за образовна програма. Да. А имате образовна програма? Не знам сега за значи, која образовна програма. Јас говорам дека немаме. Што ја немам само велам кои се бројките. Образовна немам редакција за деца, значи и таквото испитување за мене фалш. Да. Луговска вели три изгубени генерации имаме, ако е така, тоа е многу. Па така добро вие велите така? Три. Така. Па дали се три, не знам, ама има изгубени. Јас не би се согласила, бидејќи својата акција ја продолжувате на друг начин, продолжувам, да. И ете го последниот проект е за здравата храна, една распеана турлитава со наслов, поводно направена, баш за тој настан, да ги научиме децата да јадат здрава храна, да јадат брокула, зелка, зеленчук, секаков вид и така натаму. Така што на една база, што велам, реалистична приказна, бајковидна и со народна песна, обработена, допирам до секое дете, да посакува секогаш да јаде брокула. Супер. Нешто што на вистина него сака. Колку телевизијата или нели ке се согласите дека телевизијата е медиумот, извини. Да. Телевизијата е медиумот кој што има многу поголема моќ, нели не може да собере во театар толку многу деца за да ги образува сите одеднаш. Можеби таа представа треба да оди низ градовите, да шета, оди. Оди представата, затоа велам малку знаеме едни со други. Оди низ градовите, низ Скопје, низ сите општини. Така што сегде сме пречекани како што треба на вистина. Супер. Дори и во градинките. Супер. Повеливо, извини. Ништо, само супер шлагворд ми направи смешка со здрава храна. Здрава храна. Кампања имавме, така нешто. Пола милион евра кошташе. Го имаме од друга страна Джейми Оливер, кој што веројатно луѓето што имаат Кавловска го следат. Еден од сериалите му беше како таа здрава храна да ја протне во британските училища. И во американските училишти. И доживеа неуспех, да. Знаете, со пола милион евра, дека четири Джейми Оливија ќе донесеш за четири возрасти на деца, едни во од градинка, други во од прво до пето, трети во од пето до осмо, четврти во гимназијалци, и ќе им направат таквите фраери, им шоу, им ќе ги научат да јадат плескајца од брокула и кога ќе ја пробаат ќе речат ма фантазија. Прекрасно. Така. И плюс ќе бидат вклучени земјоделците кои што ќе земат субвенции, пари од тоа за да ги даваат нивните производи во градинките и школите. Попат ќе зборуваме дека сето тоа е супер бидејќи нашите деца ќе јадат оригинални здрави наши производи, а нема да бутаат кетчуп кој што го јадат, додека јадат плескајца, која што мајка им ја бутнала, затоа што нема време, пошто гледа турска серија. Е, турските серии, знаете што, не, сериозно се фрапирав, ама веројатно и во вашето обкружување има, нели, сите имаат, од децата имаат некој идол, како Джемиле, Джева, и Дила, Мила и така натаму. Тоа е, можеби, најпоразителното во целата Африка. Не, немам такво. Зборуваме во обкружувањето, така, не тоа е многу тажно. Да. Многу е тажно. За да ги препознаваат актерите по гласот, кој што го синхронизираат во турската серија. И тоа е тажно. Истиот тој актер, не сакам да зборувам во нивно име ги да генерализирам, меѓутоа, од интерни разговори, би дошле да играат во детска продукција за приближно сличниот хонорар. Може да би малку поголем. Да би имале каде. И они се принудени да синхронизираат турска серија, бидејќи валјда име тоа од... Истите тие родители не ги носат истите тие деца да го гледаат истиот тој актер во театарот за деца и младенци. Добро, театарот за деца и младенци предпоставуваме само еден од театарските куќи.
Најголемите двете куки едва и продуцираат театарски представи за деца. За жал. Што тоа не треба да се одвојува едно од друго. Да, меѓутоа имате правила. Ма јас се одушевив кога видов Джон Пиплфукс, што сме го гледале ко мали во драмски. Нашите театри не се подготвува представа за деца. Значи има... Во драмски го игра Джон Пиплфукс, тоа, тоа е значи, хит. Шутур. Собствена продукција е тоа. Тоа сакам да ви нагласам. Значи не, не е во годишна програма. Извини, Снешка, пошто ти ги знаеш, ама да. Знам дека едно време, а и тоа е тотална глупост, знам дека едно време договорени беа директорите на театрите, да. Па драмски и мната не праја детски да. Представи за да не му конкурираат на театарот за деца и младенци. Тотална глупост! Значи, морам да ви кажам село, и да повторам. Морам да повторам. No. Кај нас пет театра за деца треба. Во годишната програма за работа на театрите, национални институции, нема таква клаузула да подготвуваат представи за деца. Тоа се собствено, ако одлучи својот театар да прави и ние во нашиот театар, Дејан Лилич беше директор, ние подготвувавме исто така, ја отворивме детската сцена, но тоа се со собствени средства. Не влегува во програмата редовна на самите театри. Добро, не зборуваме само за театар. Така е, така. Зборуваме за ТВ. За ТВ програм. До тие што ја кроја таа политика. Да. Така што е логично. Снишка, дозволете само. Мене, велите, оваа Сирија ми донесе слава, она што го споменав и на почетокот, на концертите низ Македонија, кои што ги споменавте, не придружуваше и чуваше полиција. Раскажете ми како изгледало тоа, што за нас вели да беше чудно, зашто ние само си пеевме, игравме и прикажувавме сцени од серијата Дајте музика. Точно така. Ако детето, ако со детето воспоставиш контакт на принцип на игра, ќе добиеш се што сакаш. Ако наредиш ти ова, ти она, знае дека нема да добиеш ништо. И едноставно ние се забавувавме, пејќи ги песните, така што заедно да не го заборавам и од Сител сега каде што работи тој главен наш пејач, сонгот што го направи Дајте музика, Христо Самарджија. Така што уживавме, танцувавме, пеевме, се забавувавме и шетавме од град во град. Тука се и една туристичка агенција помагаше, нели, не можеш ти сам сето тоа да го направиш и се одеше во сите градови. Малата Сара, која што јас намерно ја покажувам, бидејќи очигледно вие другите материјали сте ги подготвиле за нашите гости. Не, само ке се извинам. Само за Снешка. Не. Затоа јас ќе го прикажам уште еднаш да ги видите, да се потсетат на овие деца. Сега ќе ми кажам и зошто. Да. Така. Малечката Сара наеднаш ја гледам во детската градинка Орсе Николов. Како го гледа мојот внук. Охо, супер. Значи таа е логопед дефектолог. Сега е веќе мајка на едно свое бебе. Така што децата си ги избраа своите патишта без оглед на забавата, шетањето низ Македонија. И чудно им беше, нели, дека милицијата ги чува, но таков наплив беше да давате автограми, да делите сликички и така натаму, и тоа беше дел од тој нивен живот. Да. Дали се уште ве препознаваат како Снишка? Сега ме препознаваат веќе нивните родители, може би и постарите, и малку стрепат, дали смееме да ви се обратиме, дали сте вие таа личност? Да се плаши дека ќе ме налути, нели, ако ми го каже тоа, ние ги израснавме децата со вас, ама викам и вие израснавте, викам со мене, нели? Така. Така што е, тоа е пријатно да се чуе. Е, сега, ви се извинувам, но не е намерна, нели, ова со инсертите нека за Дајте музика. Да, го кажам. Да. Не, заради друго велам ова, заради тоа што квалитетот, не недов јас барам нешто што подобар квалитет, кое што ќе биде, нели, доволно добро за прикажување. Само затоа, не заради друго. Да, добро. Да. Значи ова добро што сум ги донесла. Да. Може ли, повели? Да додаваме околу квалитетот. Да ние внимаваме на нашите вредности. Ние сигурно до сега ќе имавме од МТВ ремастеризирани епизоди на Дајте музика, Бушавата азбука и така натаму. Дојдов до податок дека е во процес дигитализација. Само тој податок не го... Не зборувам за дигитализација. Да, дигитализација само. За нашите ширум светот. Ние не знаеме дали тие касети се уште постојат таму. Да, тоа е прашање исто. Да. Кога сме кај наше мало, ќе ни раскажете или во тој статус кој што ви го раскажав за или Бени и сите други дел, деца од наше мало, били пораснав и отидов да го барам во проле, да барам во прочес градата каде што се снимаше наше мало и
Evo и Лиле било еден конта. Екипа. Да. Што порасне дојде од друг град. Навистина е волшебно да се прочита такво нешто и навистина е смешно од друга страна, но сите ние веројатно за некој свој идол сме правеле многу нешта. А убаво е кога идолот е од твојот град, од твојата земја, кога зборува на твојот јазик, нели она за што зборуваме. Како да добра ТВ програма наша. Како сега, и тоа е некогаш работа на добар избор на крајот од криштата. Значи, еве да тргнеме од зградата која веќе ја спомнавте. Да, зградата која зборува. Па јас, на крајот од криштата, јас живее во многу слична зграда. Дури на еден километар од таа, од кај што се снимаш. Исто такво беше мало, со дворче у средина, со едно малку подруго игралиште, ама беше многу слична атмосферата, значи како? Пак е тоа она што сакаме да направиме. Ние направивме зграда што им е близка на сите. Значи, дал ми била мене, испадна дека му била и на некој друг, да, и на некој друг од некој друг град. Ама некој друг признава да дека му била и па, дошло опа, да ја дошле, така. Дошле тука некој, не знам дал се сеќаваат, ама сите зидови на околните згради беа нашарани. Од тогаш актуелните градски графитчи. Че ние гледавме да целата модерна атмосфера, тоест она што во тој момент сите ние режисерите, сценаристите, екипата, сценографите сакавме да изгледа модерно и да им биде блиску на нашите деца. Значи и веројатно баш чим има вакви реакции го успеавме во тоа. Да. Гледам дека и Петко тоа го прави. Тоа значи... сакав да прашам во нивната големата стокатница, колку сака да дојдат и да се дружат тамо и да Много. Бидат. Значи, од икс број на пораки кои што ги добиваме на дневно ниво, секоја втора е каде е зградата на Петко, во која зграда го снимате ова. И најинтересниот момент е што и родители наивно прашуваат во која зграда се снима Петко, која е волшебната тераса со жолта маса, и каде живе, која е таа стокатница, бидејќи во Македонија е чудно. Нема да откриваме адресата на тоа нормално. Меѓутоа, да, се бара уште. И од возрастни, и од деца. Се бараат и актерите, и ликовите, се препознаваат и се... Актерите се олицетворение на својот лик. Значи, или обратно, ликовите се олицетворение на актерите кои што се внимателно одбрани за таа серија. И за, во очите на детето, тоа е секогаш Цветко или секогаш комшо. Не е друг лик. Така што и таа зграда е... ни праѓале и слики во кои што дете во собствена соба има обид направено да заличнува на собата на Петко. Навистина. Па, до таму да. Па постојат, да, има да. Торти и маски кои што не сакате да ги замислите да ги така. Но може ли да ни раскажете некоја случка еве секојдневно сте во комуникација со актерите кои што се дел од проектот 5+ фамилија? Што велат тие, колку има застанувања дневно кога ќе откријат дека тоа е нивниот лик, дека тоа е нивниот омилен комшо и неговото има кулу, има тоа што е секој нема да научам да го кажам. Некои се вцрвенуваат, некои се смеат, некои плачат после кога ќе се разделат. Со сите ликови е различна комуникацијата, со сите актери, бидејќи самите и тие имаат посебна енергија, секој своја енергија со деца, меѓутоа сите се дечари, да ги наречам, и си имаат посебна фреквенција на која што комуницираат со деца. 5+ има и драмско студио, кое што е детето на 5+, пак, во кое што... Оно што веројатно не растасува во националниот сервис, така е? Се договорив. Зошто? Имаат и там? Имаат. Не, ова не е класично драмско студио за да учат само глума и само глума. Добра. Туку е повеќе како мултимедијален проект во кој што учат и основни чекори на анимација и на монтажа и на сите чекори од идеја до реализација и обична приказна сценарио на една страна, па ја играат и самите. Така што е многу по-обемно направено. Една од случките дека комшо, кој што е акторот Зоран Лјутков, име на децата она главниот трил, кај што се закачаат, бидејќи е негативецот, а неговата сопруга Маја е едукатор во драмското студио.
И бидејќи тие деца во 5+ драмското студио се најтесно блиску поврзани, се, да не речам, во првата рака најголемите фанови кои што се запишаа, при еден наврат едно од децата и доаѓа на Маја со рацете на половина, љуто, и вели: овој комшо имал жена. Ултра лют. И тоа го кажува на сопругата на комшо, која што не знаеќи како да се одбрани. Срам да му е само толку, меѓутоа они го доживуваат како дете. Скрос како дете, и многу им е чудно кога ќе го видат со собствено дете. Да. Супер. Значи морам да кажам дека во студијата и останатите не се учи глума. Морам тоа да го искажам, затоа што фактички се учат многу други нешта и нагласувам дека се игра. Доека играме, може да создаваме се, па на крај и представа, или мюзикл, или сценски приказ, или што и да е. Значи, тоа го знам и вашето драмско студио и сите останати. Исто имаше прекини во Македонската радиотелевизија со детската радиодрама, која Еве Снешка била член уште од многу одамна. Не кажува ето. Не кажува што и да кажува, што постоела. Да. Имала од кого да учи, значи имало на вистина една плејада. И режисери, и едукатори, сега современо како ги нарекуваме. Така што прекинот значеше мал проблем, нели, во Македонската радиотелевизија, но сега Софија Гогова и натаму продолжува со децата и ги активира и ги анимира. Така, апропо, нели, темата. Сакав да ве прашам, при да видиме анкетата и да видиме што нашите сограѓани кажаа патем, нели, испровоцирани на оваа тема, или што гледаат тие, што им се допаѓа, што не им се допаѓа, ќе ми кажете кои беа вашите телевизиски серии кои што вие раставте како дете? Имаше? Оф, како не, меѓутоа тие беа сепак српски, хрватски и така натаму, многу малку, значи македонски, но затоа јас сум вклучена во Македонската радиотелевизија од 64-та година како член на детската радиодрама, заедно со Александар Джамбазов, кој што не подготвуваше во музички одел, Миодрак Шаурек во актерски одел и во кукларството, потоа Спасен Нелов, Благое Андреев, веројатно некого ќе заборавам од нив, има починати некој, и правевме уште тогаш серии за деца, куклени, комбинација кукла и живо, чисто класични куклени, потоа живи, цели серии, Крстословка, ја паметат и Виолета Джолева, баш како водител на таа Крстословка. Значи, ние ја создававме таа материја за децата и ние сами од нив и учевме. Не глумевме, ами си игравме пред камера, се забавувавме и постигнувавме некакви ефекти. Самите од тој дел учевме. А што и пуштавте на својата ќерка, да речеме, кога растеш и кога немаше во оној недостиг на детски ТВ програм? Знаете што, обично кога имате своје дете, сакате тоа, нели, да учи тоа, да учи тоа, и се обидувате така да оди по вашите стапки, дали новинарски, дали актерски, а детето пушта музика и пее Дуге ноге за играње. Така што има избор, детето има избор секогаш, но велам, ако добро се насочува не само од семејството, ами напротив и од околината, односно вториот дом, училиштето, образованието е многу важно, таму се испуштени конците, страшно многу, и затоа сметам дека имаме денеска вакви генерации, а не само, нели, од семејството, кое што, нели, се бори и за живот и за се друго, така што тие два главни столба се малку пореметени и затоа имаме вакви резултати. Да. И во раставте со татата Тира или не? Па да. Да. Ке ни се случили некој татата Тира? Бранко Куцки, значи, сам многу би сакала. Баш бе фодоније што растеа со... пред се со емисиите на Тимоти Джон Байфорд. Да. Тоа беше еден англичанец што работеше во Југославија, кој што правеше емисии по теркот на улицата Сезам. Баш такви магазински. Значи, имав и среќа да, додека бев мал, некој си тогашната југословенска радиотелевизија, веројатно, имаше и откупено 2-3 сезони, тука се навлеков на улицата Сезам, Сезам и Стрит, па потоа и на Мапет Шоу, кој што е тварно врв на нешто такво. Нешто добро. На нешто добро. Воедно морам да спомнам дека во тоа време, додека растев, се појавија екранизирани неколку солидни, не само солидни, многу добри македонски продукции. Како што се?
Итар Пео, секоја чест. Курирот на Гоце, секоја чест. Мислам, волшебното и волшебното самарче, брат ми се вика Огнен, затоа што ја бев заљубен во волшебното самарче. Мислам, нормално. Како да ви кажам. Тоа е тоа. Значи, имав прилика да растам и на странска, во тоа време и домашна, делумно. Ама и на домашна продукција, така да супер било. Воедно растевме и на целата онаа странска продукција за деца, која што не е само детска програма. Приметите што има на оние телевизии кои што не се само информативни, значи оние на она што е забавна или што е комплетна телевизија, како да ги нарачам, што има во сабота и недела и изутрина. Има семејни филмови. Значи има филмови кај што мајката, таткото, децата можат заедно да си го изгледаат. Дали било тоа за Конјот Гром, или било за Чичко Гринч, што го украл Крисмас и така натаму, ама има семејни филмови кои што пропагираат прекрасни семејни вредности. Ете уште една кампања што имаше за семејни вредности. Да. Два-три филма ја решија цела кампања. Верувајте. Да. Лила, вие со кои детски програми раставте? Тие са, вие кажаните, вие кажаните. Јас сум од многу помлада генерација и во моето време, кога јас бев дете, се репризираше и Бушава азбука. Се репризираше, да, со еден многу голем интензитет. Како ќе завршиш ја пуштаа веднаш. Растав со Дајте музика, растав и со Наше мало. И да се откриеме дека во Гевгелија, да, раз заедно на, да, на сликата. Калинка, на една фотографија заедничка. Не, позади сум таму во некој скриена. Да, растав и со детски фестивали кои што во тоа време постоеа. Постоеа, да. Ама не постоеа заради тоа што мама и тато имаат пари да ја платат песната, па ќе звучиме било како. Постоеа затоа што стварно имаше да се знае, да се пее. Да. Не само да се пее, стварно имаше дух во тие детски фестивали и растев со тоа. Калинка беше бум. Бум. Супер. Хајде да видиме што велат со граѓаните кои патем ги сретна колишката Симона Самарджиева. Кои се детските серии или емисии со кои што ти порасна? Луди глави, Наше мало. Со децата од нашата улица, Наше мало, со Звон. Мислам, тогаш бевам, кога јас бев помал, имаше многу повеќе избори, многу повеќе емисии за разлика од денес. Денес луѓето, едноставно, децата немаат што да гледаат, ја нема таа перспектива затоа што медиумите се пренатрупени со турски серии. Со Бушава азбука, Дајте музика, со Чудовиштата од нашиот град, народни приказни, исто може да се каже, пулсирања, весела математика. Јас во моје време, искрено, растев најчесто со Бумеранг и Cartoon Network и не можам искрено да ви одговорам дека пораснав со некакви детски емисии, за жал. Не се сеќавам на такви. Големи и мали, Звон, Голем одмор, беше една од моите омилени емисии. Исто така квизови имаше Знај и доби. Мислам дека тие исто така недостасуваат. За азбуката исто така. Бушава азбука. Бушава азбука е една од емисиите кои што сметам дека навистина недостасуваат и ден денеска сите ги паметиме. Дали денеска има доволно детски емисии кај нас? Не. Не гледам ни една детска емисија на нашите програми, не сме нашол. 8-5-ко, ама... Сметам дека нема доволно. Има премногу серии, сапонски серии, нели, музички шоа, меѓутоа нема доволно емисии за млади. Односно за мали деца, кои што би им помогнале и да размислуваат, и да се вклучуваат, да бидат исто така поактивни. Така што треба да има повеќе. Обрнете повеќе внимание на малите деца. За децата нема ништо. Мислам дека нема доволно. Сега нема ни толку цртани детски како што имаше порано или анимирани серии, се едно. Има голем недостиг и голем дефицит во тоа затоа што сепак децата се тој дел од периодот им е многу важен. Не, мислам дека нема доволно детски емисии. Мислам дека воопшто немаме никакви емисии од забавен карактер, без разлика дали ставаме збор за возрастна публика или за деца.
И мислам дека е тоа голем проблем, затоа што еве и јас самата бев искрена и кажав дека пораснав со нешто што е од странски медиуми, а не лично нашите тука. Добре. Па мислам дека треба исто заеднички да се организираме и да дадеме нешто повеќе. Посетете гост на книгата од 12. До 18. април и најдете книга по ваш вкус. Секој ден книга на Скопски саем. Имаме уште некој 5-6 минути за оваа дебата или оваа отвореност за културата. Рековте, ха, супер, 90 минути за културата. Да, секоја сабота да, продолжуваме натаму со теми од културата и верувам дека барем отварањето на некој да, теми ќе биде доволна провокација за оние кои што може би ке слушам. Се изненади за време трајањето, да, затоа што топ теми од други типови емисии на вистина сме заситени, а ова баш бев изненадена дека пре многу време дури сте дозволиле и сте оспособиле. Кажете ми само, продолжуваме натаму, продолжува Петко натаму со создавањето, така тоа го... Петко продолжува на два различни јазици нови. Mm-hmm. Петко подготвува сезона на словенечки, словенечки. Која што летово ќе продуцира двоцифрена бројка епизоди. Петко има интереси од турската национална телевизија да прозбори на турски. Супер. Што значи продукцијата ќе биде на ОХО, меѓутоа продукцијата со се сценаристите и со се целиот тим, само глумците ќе бидат оние кои што ќе зборат на јазикот на кој што ќе треба да им се обраќаат на тие деца. Така што Петко се шири и расте. Освен тоа ги подготвуваме стандардно македонската и албанската јазична варијанта, кој што се они едно, само што зборуваат на различни јазици. Се работат и други проекти, знаете за цртаните филмови кои што за прасата и за неговите другарчиња. Во моментов месецов почна со емитување емисија за тинеџери која што трае 10 минути. Меѓутоа е во концептот на news infotainment всушност, каде што ги преработуваме вестите од секојдневието на јазик и на начин доближен до тинеџерите. Бидејќи, ајде за деца што нема, меѓутоа тинеџерите се заборавени дека постојат. Од сите медиуми, а сепак телевизијата е се уште мас медиумот кој што го диктира, како што рече, е столбот на националната култура, да речеме, да. Иако интернетот превзема и со тоа има борба, меѓутоа, ние со Петко немаме никаков проблем. Тоа се гледа и се конзумира само на телевизија и е исто успешно. Така што, доколку е производот добар, немаш проблем каде се емитува. Така што, ете, се проширивме и на една тинеџерска, малку по-голема, по-возрасна група, по-возрасна публика. Па, добра, ма, ти нече и ваша публика за Петко, да. Така, од институцијата. Да. Тоа е, затоа е лесен патот. Да. Не зависи финансиски, тоа е. Затоа може да се прошируваат секако. Ако ќе се обидете поинаку, нели, ќе најдете на затворена врата. Или ако сте способни сами, како што права и Снешка, така ќе ги направите. Тоа, продолжувате, така. Да, продолжувате натаму. Да, јасно. Секако во сите што е праци. Следно што може да најавим? Не, ништо не најавувам јас. Едноставно само една забелешка ќе кажам, не е детска програма, ами напротив, програма за деца. А програма за деца? Не е детски писател, ами е писател за деца. Значи, има разлика, јас ја правам таа разлика, може би некој друг не, но би сакала и другите така да говорат. Аха. Програма за деца? Програма за деца. Добро. Кажете ми само, како ја научивте вие азбуката, со бушава азбука или? Па, не со бушава, баш поназад уште. А, поназ. Да. Не, добро, со бушава азбука ги учевте веројатно своите деца. Уживав со бушава азбука, со години, и сега се радувам што една гимназија направи шантрава азбука, што значи дека младите се обидуваат да најдат свој начин како азбуката да ја разработат и да ја доближат на своите соученици. Да. Дајте музика исто така, тема која што е позната и доколку ја пуштиме, сите овде би ја запеале, веројатно и ке се сетиме. Па, веројатно. Сигурно и техниката ваша, ја знае, бидејќи израснале со неа.
Наша мало ќе не посетите Иво, пред крајот сме, а имаме ние некоја компилација тука. И во светот на бајките, та е она која што заборавивме. Мојата керка, морам да ви кажам, на сите овден, на вистина, уживаше во светот на бајките, сме заспивале со неја. Во светот на бајките се сеќавате на таа? Ма да. Да? Ма да, дури едно време сакав. Тоа е супер програма за мали деца и денеска на секаде ни светот се праа. Дури сега има и поубави алатки со анимацијеве и со компјутериеве, каде што еден прекрасен лик, обично некоја возрастна актерка, ја чита приказната или актер, дури и врвни актери го прават тоа, па има нешто и занимирано или малко изиграно. Во светот на бајките баш беше некој спој на тоа, кај што супер беше, се се играше во студио и изгледаше многу откачано за мене тогаш. Со секоја чест за тој производ, значи со мали пари, ете, како добар може проект да се направи нешто повеќе. Не знам, околу Наше мало. Наше мало е завршена приказна. Mm-hmm. Наше мало, го гледате какво е сега денес. Во секој случај... Мислев на песната. Да. О, Наше мало, за неа. Виш така да пропиеме се, тоа ти е се. Како што спомна колешката, многу би сакал да направам нешто за тинејджери, уште ододаме, да. Уште баш... Веднаш по завршетокот на Наше мало и ми е некаков предизвик, бидејќи тинеджерите се уште поголем предизвик од маливе. Еве, маливе некако ги поминавме, треба да се искршиме некако со тинеджериве на Мегдан. Но како тоа да го направиме, не знам веќе. Ја дигнав раце околу тоа. Кога зборуваме за Дајте музика и Бушавата азбука, дури и тука се обудев. Сакав да направам некој спој, па да направим една музичка азбука со 31 буква и 31 модерен музички жанр и 31 добар авторов, дека и сето тоа, гледам дека нема слух. Нема слух, ако некој се чувствува подготвен, ја му стојам на располагање, дури да сум зафатен... Ке најдам време. Ке најдам време за еден таков проект. Навистина ќе најдам време зашто се не сум нашол за еден таков проект да помогнам, да учествувам некако, ако можам да подметнам раме, се едно. Барам за поддршка. А во меѓувреме ќе се снаоѓаме и како работиме она што мораме да го сработим. Кој се создаде, не знам, Тераса, тоа ми те продуцираше, но кој ги создаде или како се бира, кој да бидат и како да бидат избрани? Петце Талевски и Игор Иванов, изи режисерот на првата и втората сезона на 5+, седна и веруваа во својот музички избор и направија добар избор. Повеќето од песните се преработени од стари македонски песни. Така, затоа реков. Ке ги препознаат, предпоставувам, по возрастните, меѓутоа децата не ги знаат тие песни, тоа е толку квалитетна музика, што си најде свое место под сонцето и денеска. Другиот дел од песните, половината, е авторска песна на Охо и на 5+, како што се Фамилија, Здрава храна за детство без мана, Сите сме еднакви, која што е некој рап хит, кој што децата лудуваат денеска. Меѓутоа, Тераса со жолта маса е Бандиера Роса. Другите песни се преработка од, како што кажав, од стари, многу добри македонски, да, кои што се малко подзаборавени и тоа е штета, па затоа ги актуализиравме. И тој рецепт се покажа за успешен, дека квалитетниот звук живе и многу години подоцна, само му треба малку да му се даде нафта во огнот сам што го носи. Добро, ви благодарам на тројцата што бевте наши вечерашни гости овде во студиото на ТВ Нова, веројатно ќе има уште многу. Но да не заборавиме, да не бидеме глуви. Во македонската опера и балет се подготвуваат представи за деца, оперети, бидејќи Снешка ја гледала првата оперета во стариот театар од Дечачето Сем. Сега натаму и тие продолжуваат работат и балетот и операта се подготвува, слушаме уште една серија за деца, па Шекерното дете ќе се филмува, така што супер. Има така има до мене, нешто. До моите уши стасуваат такви добро. Информации. Да. Добро, ви благодарам и завршуваме со 3-минутна компилација од она со што ние овде сите заедно расставме. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува. Thank you.
дайте, музика е огън, не сме на чак. Може да вреди кой колко кака, колко го държи глас. Дайте музика, дайте музика, е огън, не сме на чак. Може да вреди кой колко кака, колко го държи глас. Кучиня смеяки, фамилия.